На свечен начин и со присуство на голем број делегации, денес во Тетово беше одбележан 11 октомври, денот на Народното востание на Македонија. Чествувањето започна со интонирање на македонската химна и со културно-уметничка програма. Одбележувањето продолжи со полагање на свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата од страна на делегации на локалната самоуправа, здруженија, политички партии и ученици. Македонија денес одбележува 77 години од почетокот на антифашистичката војна. 11 октомври е продолжување на слободарските традиции на македонскиот слободолюбив народ, проникнати во Карпошовото, Разловечкото, во Кресненското и во Илинденското востание, но и во напорите за социјално и национално ослободување, вложени во Балканските војни и во Првата светска војна. Точно на 11 октомври 1941 година, Прилепскиот партизански одред Гоце Делчев во близина на Прилеп, во местноста Црвени стени, ја нападна бугарската полициска станица, затворот и ги прекина петете врски, со кој напад е означен почетокот на вооруженото востание во Македонија. Со тоа беше развиено востаничкото знаме што ќе продолжи да се вее во Куманово и во други места и градови. Се редеа битка по битка, постојано во Македонија никнуваја партизански одреди, вековните идеали на македонскиот народ конечно беа остварени после четиригодишната народно-ослободителна војна, кога на 2 август 1944 година во манастирот Прохор Пчински беше одржано првото заседание на АСНОМ. На ова заседание беа удрени темелите на македонската држава. Оваа година, овој светол историски октомври го прославуваме со гордост и со почит кон неговото значење, кое придонесе денес да се живее во слобода, за која македонскиот народ долго време копнеел. Но мора уште еднаш да се потсетиме дека патот на малата македонска држава е втемелен врз принципите на АСНОМ и дека Македонија мора да опстане на патот започнат со светите идеали на двата Илиндена. Во чест на празникот, Општинската организација на Сојузот на борци од Тетово денес положи свежо цвеќе на партизанските гробишта, а во текот на оваа недела во соработка со историската секција при Основното училиште Андреа Савески Ќиќиш ги исчистија и уредија партизанските гробишта во Тетово. Општинската организација на Сојуз на борци од Тетово, во соработка со историската секција на Основното училиште Андреа Савески Кикиш, направи напори овој денешен празник и ден да го поминеме во добро расположение и да ги очистиме партизанските гробишта кои беа со израсната трава, отприлика и така не се гледаа. Ја како претседател на општинската организација, меѓутоа и како наставник по историја, уште еднаш би искажал голема благодарност до историската секција и до учениците за искажаната нивна соработка и помош што нас ни ја дадоа за овој величествен ден. Од Тетовскиот сојуз на борци додаваат дека ваквата соработка со училиштата претставува пример како може да се гради и негува историјата на нашите борци и револуционери.